Поминаа скоро 5 години по обелодувањето на Дизелгејт аферата, чии мрачни сенки сѐ уште надвисуваат над Фолксваген. За конечно да ги растера и без товарот на минатото да тргне низ иднината, раководството на групата постигна договор со неколку поранешни челни раководители за плаќање одштета во вкупна висина од околу 18 милиони евра. Најмногу треба да плати Мартин Винтеркорн, кој е обвинет дека со задоцнетата и несоодветна реакција придонел скандалот да добие страотни размери. Неговиот дел изнесува околу 11 милиони евра, односно по само 1 евро за секој засегнат автомобил. Фолксваген дополнително очекува на име осигурување од одговорноста на директорите да добие уште 270 милиони евра. Сето ова сепак не е финално, бидејќи треба да биде одобрено од акционерите кои за тоа ќе дискутираат на својата средба во втората половина идниот месец. Ним ќе им биде тешко да донесат позитивна одлука за овој договор, бидејќи аферата Дизелгејт досега ги очинеше Фолксваген преку 30 милијарди евра. Заради бројните тужби против компанијата што се во тек, оваа сума не е конечна, а Мартин Винтеркорн сѐ уште ја негира својата вина во сето ова. Се очекуваше дека Фолксваген од поранешните одговорни раководители ќе побара околу милијарда евра одштета.